кој ги научи судовите на Твојата правда. Животе Христе, во гроб си положил, Исус смртта Твоја смртта си ја погубил, и на светот живот си му источил. Ке ги пазам Твоите заповеди, не оставај ме со сама. Thank you.
држиш креиштата на светот, доброволно си прифатил да бидеш одржан од гробот, за да го избавиш човештвото од проголтувањето Адамо и како Бог без... ...то се вообичаено навикнати да стоите и да слушате на служба. Меѓутоа, оваа служба е специфична по тоа што денес се прави толкувањето на Христа Бога. И ние во спомен на неговата жртва која направи за нас луѓето. Денес го славиме споменот на неговото сменување од крстот, како што го направивме тоа на почетокот на богослужбата. Значи, како што некогаш благообразните Јосиф и Никодим, неговите тајни ученици, припадници на фарисеите, го измолиле благословот од Пилат за да го симнат телото на Христа. И кога Пилат се согласил да им го даде телото, го симнале, го обиле во плаштаница и го положили во нов гроб. И ние денес, следејќи го примерот на овие два благочестиви мажи, на Јосиф и Никодим, подобно на нив, го симнавме светото Христово тело од крстот и потоа го положивме во нов гроб. Ова масичка која ја гледате овде го представува кога ќе дојдете, кога ќе се поклоните и кога ќе се ливате, ќе забележите дека на неја е представен ликот Христов како е положен на камен и како мноштво на народ предводен од неговата мајка и овие двајца благочестиви мажи кои го сумнале од дрво и дело од апостолите го оплакуваат него. И оно што го направивме потоа кога бевме собрани околу овој гроб Христов, додека пеевме од негова непосредна близина, го оплакувавме Христа, како што е традиција и во нашата земја, која ќе почине човек да се собереме да го оплакуваме него, жалејки за предвремената разлука со него. Но, ако внимателно ги слушавте стихирите, верувам ги слушавте, кои се на македонски јазик, кои се пеат, видовте дека и покрај тагата и тагата, која се опишува, која се поспева во овие стихири, ја има и она искра на надеж за воскресение, затоа што тоа било преречено уште од пророците, дека Христос ќе биде положен во гроб, но по три дена ќе воскресне. И затоа, ако внимателно слушавте, ќе повторам, во стихирите се споменува и тоа дека и Богородица која го жали и дел од луѓето кои се околу гробот, му велат на Христа, му се обраќаат: Христа, ти кој си го дарувал животот, воскресни и даруваја ни повторно живот и воскресение на сите нас. Со тоа се потврдува дека сите овие луѓе и покрај таа болка што имале, сепак имали и таа надеж на воскресението. Забележавте дека три пати кружевме околу гробот, и несувајќи плаштеницата за повторно да ја вратиме во гробот и на крај сите да се протнеме под неа. Со тоа ние символично прикажуваме и дека заедно со Христа легуваме во гробот и сумираме со него, за да можеме веќе утре вечер, кога Христос славно ќе воскресне со него и да воскреснеме и да влеземе во животот вечер. Да не ве задржувам веќе, утре повторно ќе се собереме за да го прославиме најголемиот христијански празник, воскресението Христово, и да можеме едни со други да се сообщиме радосната вест дека Христос воскресне. Нека е